Заврши откупната кампања за прибирање на тутунот од ланската реколта. Произведени се над 26 милиони килограми квалитетен тутун, кои 10 откупувачи ги откупија по просечна цена од 418 денари, главно во прва класа и без одбитоци. Од 1 март пак започнува склучувањето на новите договори, кои според проценките на Сојузот на тутунски здруженија во однос на лани ќе ги има повеќе, како последица на подобрените услови за поисплатливо тутунопроизводство. Прилично сме задоволни. Очекувавме повисоки цени, но и со ова сме донекаде задоволни со откупната цена. Напоредно завршени се и преговорите со откупувачите околу новите откупни цени, кои сега за сега остануваат на истото ниво, иако тутунарите не се откажуваат од барањата тие да бидат повисоки и да се формираат согласно трошоците, инфлацијата и слично. Ние понудивме цени од 510 денари прва класа, 460 денари втора класа и 400 денари трета класа. Со тоа што ако ги прифатат нашите цени, дека ќе оди откупувањето на класи. Меѓутоа, тие ни понудија пониски цени. Еве, оставаме момент да ги коригира уште ден-два и после тоа ќе изјавиме јавно, ќе кажеме дека ние со нивните цени во овој момент не се согласуваме. Што се однесува пак до стравувањата дека годинава можно е да бидат укинати субвенциите за необележаните парцели, од Сојузот уверуваат дека тоа нема да се случи и тутунарите ќе бидат субвенционирани исто како досега. Тутунарите да си бидат рајат, може ќе си добија субвенции и за килограм и тие што имаат пријавени по површини и површини. Меѓутоа сакам да апелирам. Значи, сите тутунопроизводители да ги искористат овој момент за време на правење на договорите, да си ги бележа во ЕРС системот парцелите, за да наредната година да бидат рајат, да си добија субвенција по површина, килограм нафта и по килограм предадена количина на тутун. Во завршна фаза е и новиот закон за тутун, со кој, покрај другото, тутунарите треба да добијат и еднаков третман со откупувачите при креирањето на откупните цени. Овој закон за десетина дена треба да биде доставен до владата, пошто очекувањата се да влезе и во собраниска процедура, потенцираат од Сојузот.